Најпрво треба Олимпискиот комитет да даде финансиска поддршка на сите оние кои што настапуваат на Олимпијадата, а Министерство за спорт или државата треба да биде само еден бекап или додадена на вредност на сето тоа. Меѓутоа, сите знаеме во каква ситуација е Олимпискиот комитет и тие со некоја си нивна игра пробуваат да топката ја префрлат кај нас. Она што е важно и да се напомене дека Министерство за спорт направи некои законски измени кои што се однесуваат на доделување на тие ваучери. Ја скративме така наречениот ваучер систем, ја скративме постапката на претходните 90 дена, ние ја скративме сега на мислам дека 12 и 14 дена ќе биде, што е огромен плюс, што ќе каже дека би требало до крајот на месецот септември да ги добијат сите чинители финансиската помош од државата која што следува. Има една важна според мене измена. Тоа е дека од сега па натаму Министерство за спорт ќе биде тоа кој што ќе ги распишува критериумите за добивање на финансиска помош и таа нема да биде, или тие критериуми нема да бидат на 10 страници кои што во принцип не значат ништо за подобрување на спортот, тука ќе бидат конкретни што ќе каже дека ние ќе финансираме програми. Доколку сака да добиете помош од државата, доколку предходно, не знам, го имам кажувано многу пати примеров, ви стоеше еден критериум да имате физиотерапеут, сега ние тоа нема да го бараме, меѓутоа ќе бараме програма од секоја една федерација да достави план за работа и што очекува да биде подобро од сега наредната година, дали е тоа развој на млади категории, дали е развој на врвен спорт или сениорски спорт, дали е тоа индивидуален, нели, подобрување на своите најдобри времења во индивидуалните спортови, така да ние ќе финансираме конкретни програми, меѓутоа ќе бараме финансиски извештаи за сето тоа и ќе бараме конкретни резултати. Значи, тоа е огромната разлика од досегашното давање на помош која што никој не знаеше кај завршува, ни се бараше некаков си резултат за сето тоа, ни се бараше некаков отчет за тие средства.